Денес во Средното општинско училиште Лјупчо Сантов од Кочани свечено беше пуштено во употреба новото детско капче за изучување на танци, хип-хоп игри. Ваквото капче е изработено во соработка со учениците од Средното општинско училиште Лјупчо Сантов и со представници од мировниот корпус. Мене ми е посебно задоволство што ваквата соработка со представниците од мировниот корпус ја преточуваат во секојдневие и што овака масовно се вклучуваат нашите ученици и веројатно ќе бидат вклучени и нашите други сограѓани. Благодарам уште еднаш на мировниот корпус. Благодарност и задоволство за соработката со мировниот корпус изрази и директорот на ово училиште. Успеваме да добиеме извонредно креативни волонтери. Морган Пејч се покажа на дело повеќе пати, ова е само круна на низиниот ангажман во нашето училиште. Се надеваме дека ова скромно студио за модерни танци ќе обстои. Имаме забележено огромен интерес од страна на учениците. Се надеваме дека и новите ученици кои што ќе дојдат во нашето училиште ќе поддржат оваа иницијатива и дека ќе можеме да рачунаме на тоа дека во иднина ќе обстои дури по низиното заминување, кое што е се уште далеко, но внимателно се подготвуваме да не се почувствува празнината кога Морган веќе нема да биде дел од нашиот колектив. Јас сакам да заблагодарам на сите кои што помогнаа во реализирањето на овој скромен проект. Јас сум Ангела Савева, учествувам во оваа организација во Зумба танцот. Исто така јас сум дел од групата на Морган Пејч, која што играме веќе 4 месеци, имаме многу успеси. Исто така, не играме зумба, играме два пати неделно и кореографите се многу добри. Исто така, тоа се дружиме, се релаксираме и така. Јас сум исто така студент тичер, што значи дека кога таа ќе отиде од Македонија, јас ќе продолжам незината работа. Се викам Радмила Јанева, учам овде, прва година сум. И играм балет и зумба. Веќе една година. Сум задоволен, ми се допаѓа и ќе продолжам. Ние сме трите, јас Марина, Катерина и Ангела, сме студентичер или ги подчуваме да инструктори и кои ги подчуваме останатите девојки. Новоотвореното капче за изучување на танци и хип-хоп игри ќе придонесе за вклучување на поголем број ученици во изучување на тајните на